Во просториите на Заводот музеј во Штип разговараме со господјата Емилија Коруновска, виш кустос во овој музеј, кој што ќе ни изнесе интересни факти во врска со нашето подалечно, но и по-облиско историско минато. За што се работи? Се работи за тоа што во текот на периодот од Балканските војни и Првата светска војна, македонците, подочно Штипјани, биле мобилизирани на повеќе страни од повеќе војски. Интересно е тоа што тие наместо да пукаат, тие ги изразувале својата мирнодопност, биле во улога на миротворци, а каква е таа улога ќе слушнеме од госпоѓа Коруновска. Госпоѓа Коруновска, добро вечер, добро дојдовте во вестите на канал 5. И веднаш на почетокот интересен е фактот. Наместо да пукаат, тие го ширеле мирот. И тоа на фронтот. Како? Добро вечер. Би сакала да ги поздравам гледачите на канал 5 телевизија. Па видите вака, генерално македонскиот народ е миролюбив народ. Меѓутоа условите за кои што станува збор во мојата публикација, 1912 година, тоа е период кога се уште Македонија па и градот Штип се ногиат во составот на Османлиската империја и тие сватиле дека само со оружје ако се вклучат во војната ќе можат да допринесат за ослободување на Македонија од османската власт. Затоа со големо воодушевување и восхит го прифатиле почетокот на првата Балканска војна. Голем дел од Штипјани во војната се вклучуваат како доброволци. Ополченци ги викаат бугарите во нивната армија, а подоцна во текот на Втората Балканска војна и Првата светска војна, тие се жртви на присилна мобилизација. Јас имам примери во мојата публикација, кога еден исти човек е жртва на двојна мобилизација и во бугарската и во српската војска. Македонците во самиот почеток не ги сватиле задните намери на соседната политика. Тие сакале да ги истераат османлиите од територијата на Македонија, а подоцна со текот на Втората Балканска војна, или наречено во историјата како меѓусојузничка, да дојде до поделба на територијата на Македонија. Рековте на фронтот како се случувало. Значи, често на македонската историографија бележи братимење на фронтовите за во текот на војните. Тоа не е братимење помеѓу српската и бугарската војска, него на самите фронтови се среќавале македонците, кои поради тоа што ниту биле срби, ниту биле бугари, биле исфрлани без никаква претходна воена подготовка и исфрлани биле во првите борбени редови како ефтино топовско месо. Тие го сватиле сето тоа и се препознавале на фронтовите и заради тоа често во текот на војните се среќава тоа братимење. Тоа е всушност братимење помеѓу македонците. Значи, наместо да пукаат, и излегуваат од рововите и се поздравуваат? Се поздравуваат, се прегрекиат, значи тоа се лица, брат со брат, другари, пријатели, комши кои се препознаваат. Благодарам. Студио, ова беа повеќето исцрпни детали за она како македонците, поточно Штипјани, како учесници во Балканските и во Првата светска војна и од двете страни на линијата на фронтот, наместо да пукаат, тие го изразуваат своето мирнодопство, односно се во улога на миротворци. Апелот не е само до Штипјани, јас верувам, апелот и до сите оние кои што не гледаат и кои што имаат нешто вакво слично да се обратат до Штипскиот музеј.